Тука се случува еколошка бомба. Од цела влада, премиер Зоран Заев, 26 министри, страмота е да не можат да угаснат еден пожар кој што трае од 16 април оваа година и труе 100.000 граѓани од три општини. Зоран Заев и Шекеринска, која токму овде ги убедуваше граѓаните дека ќе дошол живот, секаде и никаде ги нема и не мрднуваат со малиот прст. Тука веќе не се работи за политика. Тука веќе се работи за човечки животи. Според стручните лица, се работи за штетен отпад, кој кога гори, ослободува токсични гасови и пари како што се јаглероден моноксид, јаглероден диоксид, фурани, диоксини, тешки метали, ароматични јаглеводороди и друго. Во опасност е здравјето на граѓаните, но и се загрозува туризмот и директно се чепка во приходите на граѓаните. Апелираме на брз одговор, но и трајно решавање и дислокација на депонијата. Мора активизам не само на локалната самоуправа, туку и на целата влада.